Продолжуваат истражувањата на Телеканал А1. Ветени, но неостварени проекти во последните два мандати на градоначалникот Заев. Нови градинки во Куклиш, Дабиле и Просениково се само дел од ветувањата за кои жителите чекаат и по 6 години. 30 нови фабрики, 3000 нови работни места, градинки, нови булевари и прочистителна станица беа само дел од проектите кои градоначалникот Зоран Заев на редовните локални избори во 2013 година ги вети на струмичани. Проекти од изборната кампања за третиот мандат на Заев, кои досега не се реализирани и засега остануваат само визуелизација. Во капиталните проекти и програми на општина Струмица се и трите детски градинки кои се ветени, а сѐ уште не реализирани. Незапочнатите детски градинки во селата Куклиш, Просениково и Дабиле секоја година се одложуваат за следната. Градоначалникот на митинзите и на социјалните мрежи тогаш ја објавуваше нивната реализација, но засега нема ниту една видлива активност. Завршување на Царевите кули, подземна сообраќајница, ново турско маало, три нови детски градинки во селата, нов мултифункционален пазар, модерно панорамско поврзување на градот со населените места и со ридовите над градот, нови булевари, канализациони системи во селата, прочистителна станица. Побаравме одговор од општината до каде е изградбата на градинките. Оттаму не известија дека сите планирани проекти во програмата на градоначалникот Зоран Заев и општина Струмица за периодот 2013-2017 година ќе се реализираат и дека нивните приоритети се утврдуваат заедно со граѓаните на општината на транспарентен начин преку форумите во заедницата. Дека овие градинки се навистина приоритет за граѓаните, говори и јавното обраќање на група граѓани од Куклиш, кои во септември на пресконференција обвинија дека 6 години ја чекаат ветената градинка, а родителите се соочуваат со сериозен проблем за згрижување на децата. Градоначалникот Заев вети, излажа дека ќе изгради нова детска градинка во Куклиш. Еве сме на лице место. Нема ништо од ветената градинка на Заев. Ниту Заев ги посети граѓаните на Куклиш, ниту им објасни каде е градинката која јавно ја ветува цели 6 години. На ниво на Македонија, оваа година беа отворени рекорден број градинки, односно вкупно 46, од кои пет на почетокот и уште седум до крајот на годината. Нова година вкупно 46 нови детски градинки ќе бидат пуштени во употреба. Од аспект на згрижување на деца од 3 до 6 години, возраст која што е вообичаена за одење во градинка, можам да кажам дека во минатото, пред да се почнат овие активности, нешто малку над 10% од децата на оваа возраст имаа можност да се згрижат во градинки. А сега веќе тој процент нарасна на приближно 40, значи приближно практично 38,5%, што за неколку години е значителен раст. Во 2006 година, пред да почнат активностите за изградба на градинките, опфатот на деца згрижени во овие установи изнесувал само околу 10%.